Добар ден и добре дојдовте во магазинот за родителство 0 плюс месеци на телевизија Телма. Стручните лица велат дека за бебето нема подобро млеко од мајчиното. Затоа треба да се подигне свесноста за важноста на мајчиното млеко кај трудниците и кај сите жени кои што во иднина планираат да се реализираат како мајки, но и кај стручните лица, бидејќи во Македонија постои потреба за отворање на банка за мајчино донирано млеко. Какви се тие банки за хумано млеко? Денеска ќе зборуваме со доктор Денис Алкалили, специјалист по педиатрија од оделот за интензивна неонатална нега на клиниката за гинекологија и акушерство и основач и председател на Сдруженијето за грижа и поддршка на трудници, мајки Лулка. Добре ни дојдовте. Благодарам за поканата. Баш добро кажавте дека мајчиното млеко е незаменливо и е многу битно и Би сакал да го потенцирам тоа што го кажавте дека сите кои што понатаму планираат да се реализираат како мајки, значи младите луѓе, младите жени би требало да бидат едуцирани и да знаат за значењето на мајчиното млеко, затоа што тоа навистина на голема врата се враќа секаде, значи во светот и се повеќе и повеќе се откриваат бенефитите од мајчиното млеко во целиот спектар, значи на новородени, и на здрави, и на термински, и на предтермински, и на помали бебиња кои што се раѓаат, навистина има многу големи предности мајчиното млеко. Кои се бенефитите доколку бебето цица, односно доколку пие мајчино млеко? Бидејќи не мора да цица, може да пие измолзено мајчино млеко. Има најразлични варианти. Па вака, нашата, да речеме, работа како педиатри и нашите активности за поддршка на доењето и за промоцијата на доењето и како Лулка започнуваат со информирање на идните родители за значењето на мајчиното млеко и пред се за важноста на доењето, односно на оној прв контакт кој што треба да се иницира веднаш по раѓањето за мајката навреме да и надојде млеко, да има доволна количина на млеко и за да може на некој начин потоа бебето да го дои. Бенефитите за овие бебиња кои што се термински, кои што во 90% од случаите, значи се раѓаат бебиња кои што се термински, кои што се здрави и кои што веднаш после раѓањето може да започнат со доењето, за нив значењето е огромно, значи пред се нутритивната вредност на мајчиното млеко, имунолошката улога, значи тие бебиња нели постојано кажуваме дека помалце се разболуваат, се поздрави, имаат помалку инфекции, помалку лежат во болница, значи помал број на хоспитализации имаат после раѓањето во првата година, па се до оној да речеме психолошки момент, значи за психолошкото здравје на бебето и за квалитетен однос мајка и бебе. Доењето ја заштитува и мајката, се смета дека ја заштитува и ја намалува веројатноста од постпородилна депресија и подобро поврзување со бебето. И тоа навистина многу значи и за мајката и за бебето. А некои истражувања велат дека и се намалува ризикот кај мајката за развој на канцер на дојка. Абсолютно. И на овариуми. Да, токму тоа, значи исто така сега понови студии има од изминативе месеци кои што кажуваат дека кај оние мајки кои што доеле, значи има дури и помала веројатност да се појави диабет тип 2. Тоа значи дека мајките кои што ги доеле своите деца имаат шанса да имаат помала веројатност за обезност или дебелина, да имаат помала веројатност за диабет во понатамошниот живот после раѓањето и во повозрасните години. Какво се млеко може да конзумира бебето откако ќе се роди? Зошто не се препорачува кравио млеко, доколку мајката не може да дои се нудат оние адаптирани формули? Видете вака, значи, да се надоврземе на предходното прашање на ова, покрај терминските бебиња, значи нели постојат и бебиња кои што се предвреме родени, кои што се помали, кои што имаат одреден застој во растот и кои што малку отежнато може да дојат, значи тешко оди тоа започнување со доењето. И исто така, значи имаме и болни новороденчиња кои што треба да бидат одделени од мајката поради различни интервенции. Некогаш се случува да и мајката не може да ги дои, а доколку бебето има некаков ризик, секогаш има подобар ефект или подобра шанса за да се излечи и за да биде добро новороденото, доколку биде хрането со мајчино млеко. Така да, тоа на некој начин, што постојат и бебиња кои што не може да дојат, а имаат потреба од мајчино млеко, всушност ја проширува потребата од мајчино млеко, значи настрана од она само доењето на мајката на своето бебе, терминските бебиња, туку се проширува со други концепти на доење, а тоа значи, тоа е mother's own milk, или бебето да пие измолзено мајчино млеко од
од собствената мајка или донирано мајчино млеко преку банки за мајчино млеко, каде што всушност бебето се храни со мајчино млеко кое што го донирале други мајки. Така, донирано мајчино млеко е термин кој што ми се чини на овие простори и не е толку познат, бидејќи кај нас нема банка за мајчино млеко. Ајде да поясниме што е тоа банка за мајчино млеко. Значи јас вака прво како вовед, значи да ги запознаеме гледачите, затоа што ова е една тема која што е навистина интересна и која што се надеваме дека понатаму полека по полека ќе заживее и кај нас. Треба да се каже дека во светот постојат над 600 банки за мајчино млеко кои што се распределени во над 50 држави во светот. Ако ги земеме да речеме распределеноста во светот, значи најмногу банки за мајчино млеко има во Европа, во европските држави и во Северна и Јужна Америка. Помалце има во афричките и во азиските земји, меѓутоа ние со нашата тенденција, значи да одиме према оние држави кои што се развиени, значи кои што нудат значи до квалитетна услуга и кои што се стремиме према подобрување на условите и за лекување и за преживување, значи обезбедувањето на донирано мајчино млеко е да речеме еден сегмент кој што може да го подобри тоа. Е сега банка за мајчино млеко всушност представува значи една институција или некоја да речеме место каде што се собира мајчиното млеко од мајки кои што го донирале. Кој донира најчесто мајчино млеко, значи тоа се обично мајки кои што имаат термински новороденчиња и бебиња кои што имаат повеќе млеко, значи кои што создаваат повеќе млеко и може и да го хранат своето бебе и да донираат. Потоа може мајки кои што имаат предвреме родено дете, меѓутоа кај кои што лактацијата е убаво разработена и тие создаваат повеќе млеко затоа што нивното бебе ако е предвреме родено има помала потреба, значи помалку пие, а може разликата практично да ја донираат во форма нели на донација во банка за мајчино млеко. И третата група се всушност оние родители кои што за жал го изгубиле своето бебе, меѓутоа доколку имаат можност да дојат, тоа е на некој начин и утеха за нив затоа што иако го изгубиле своето бебе, тие придонесуваат за некои други бебиња да имаат поголема шанса да преживеат и да имаат подобри услови да речеме за да се хранат со мајчино млеко и тоа се три групи на мајки практично кои што донираат. Процесот на донирање е да речеме се одвива во однос на начинот како тоа се прави во однос на организацијата, значи има меѓународни стандарди кои што се достапни и кои што може на некој начин да се усвојат или да се прилагодат доколку се започне со оваква активност. Да им дадеме простори на гледачите да се вклучат во програми, да постават прашање на денешната тема, тоа се банки за мајчино млеко, доколку ете имат некаков интерес поврзан со донирањето на мајчино млеко, но секако тука ни е доктор Денис Алхалили, специјалист по педиатрија, кој што може да одговори на бројни дилеми поврзани со доењето, особено кои ние мајки кои што сега го започуваат оној процес на доење или пак оние кои што сакаат да се откажат. 3076677 е телефонскиот број на телевизија Телма, слободно можете да се јавите и да се вклучите во програма. Зошто се вели дека банките за мајчино млеко функционираат како банките за крв, односно оние одели за трансфузиологија каде што се донира крв? Интересно е да се направи една споредба и тоа е најмногу заради безбедноста. Значи, оној процес да речеме на донирање нели односно дарување на крв како што се вика кај нас крводарителство, значи всушност тоа е донирање на собствената крв за цели за да се помогне нели на некој друг кој што има потреба. Тоа на некој начин се споредува најмногу заради прегледите на донорот, значи исто како и кај крводарувањето и во однос на банките за мајчино млеко, значи најпрво се прави преглед на мајката која што го донира млекото и тоа има одреден скрининг кој што треба да се помине, значи тоа е во однос на физикален преглед, во однос на изложеност на некои надворешни фактори кои што може да влијаат на квалитетот на млекото и некои инфективни, значи скрининзи, односно за инфекции за хепатити. Така, значи има мајки и кои што не може да донираат мајчино млеко. Да, апсолутно, млеко. Значи тој процес мора да се помине. Генерално, значи сите банки кои што постојат во светот, значи сите имаат одредена процедура во која што всушност мајката се испитува дали може да влезе во таа група на донори на мајчино млеко. Доколку го помине тоа всушност мајката, потоа млекото се преработува, односно се прво им се преработува, се пастеризира, а потоа се тестира за да се види дали има некои евентуално загадени примероци. Тоа што е загадено нормално се отстранува, меѓутоа тоа е многу слично на процесот на обработка на крвта и
потоа понатаму, значи мајчиното млеко се дистрибуира, односно може да се дистрибуира таму каде што има потреба. Значи најчесто во болниците кои што работат со предвремено родени деца или кои што имаат интензивна нега. Во однос на нашата, да речеме, нашите услови, постои еден тип на банки кои што се стационирани во болниците и каде што всушност има систем на донирање во болницата и тоа млеко се користи таму. Меѓутоа, навистина може многу да се постигне и многу да се подобрат резултатите во однос на тие бебиња. Дури се оди и со тоа да се направи една споредба ради понекогаш скептицизмот кој што го имаат родителите во однос на тоа да се даде од друга мајка млеко на бебето. Дали нивното бебе да прима, меѓутоа за жал овие бебиња кои што се лекуваат во единиците за интензивна нега многу често примаат крвни деривати како трансфузија на еритроцити, тромбоцити, плазма и слично, тоа е се дарувано од некој друг, нели? Тоа се такви деривати кои што се добиваат од крводарувањето, така да се прави таа споредба. Значи, доколку вие дозволите вашето бебе да прими таква, значи, донација на крв, тогаш сосема е безбедно да прими таква донација од мајчино млеко. И навистина има студии кои што датираат од 2009, од 2012-13, кои што навистина го покажуваат бенефитот од мајчиното млеко, значи од истата мајка, од собствената мајка, меѓутоа и од донираното мајчино млеко, ги покажуваат бенефитите за поздравието на бебињата. Имаме гледач на линија, да го вклучиме. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Ве слушам убаво, вие дали ме слушате добро? Да, да, одлично ве слушаме, повелете. Здраво, јас се јавам врска со процесот на доење. Така? Не сум конкретно за тема ваше обработувате, мајка на 6 месечно бивенте сум и сум присуствувала на предавање на Лука и на Старта, што биле гости кај вас во емисија. И сакам да кажам дека цело време се потенцираше на тие предавања значењето на доењето, што реално е супер, стварно супер, ама, пример, мене ми се случи јас да немам млеко. И моментот на немање млеко, поради тие предавања, притисокот дека мора да се дои, мора да се дои, некако негативно психички влијаеше целокупно на моите први месец дена, да речам. И после тоа, значи, јас цел месец, само за да ми дојде млеко, интензивно секој ден сум се мозала на празно, бидејќи тој притисок дека треба детето да се дои, малце беше преголем на тие предавања. И после месец дена мене ми дојде млеко на секојдневно мозење на празно, што беше супер, ама повторно не ми дојде доволно млеко. Сакам да кажам дека на тие предавања малце треба и да се обрне внимание, да се посоветуваат мајките дека и да во моментот ако мајката нема млеко, дека не е толку страшно како што е представено на тие предавања, дека апсолутно доење мора да има. Така. Чисто како совет го давам, бидејќи стварно притисокот е многу голем кога мајката нема млеко. Така, ви благодарам што се вклучивте во програма. Се случува жените кои што не можат да воспостават лактација да се чувствуваат вака, па и дури и на социјалните мрежи понекогаш споделуваат вакви коментари за притисок дека мора да се дои. Тоа така веројатно го доживуваат во даден момент. Видете, ние најчесто на работилниците кои што ги работиме и во па дури и во текстовите што ги пишуваме на веб страната на Лука или некогаш кога еве разговараме во однос на доењето, значи имаме обичај да кажеме или да спомнеме дека и исхраната со адаптирано мајчино млеко е добра за детето, значи и е прифатлива. Тоа значи дека мајката може да го храни своето бебе со адаптирано млеко, меѓутоа доколку нема услови, односно доколку не може да успее доењето. Постои нешто во светот што се вика информирана согласност или информирана одлука. Тоа значи дека мајката треба да биде целосно информирана за процесот на доење, да ги знае сите бенефити од доењето и за бебето и за неа. И во тој случај, значи, да одлучи дали сака да дои или не. Мене ми е искрено жал за ова што се случувало со мајката и тоа што она самата се осудувала. Обично кажуваме дека поддршката за доењето треба да биде фокусирана пред породувањето, во текот на престојот во родилиштето после раѓањето и во првите две недели после породувањето. Зошто го кажуваме ова? Зошто инсистираме да се воспостави тој ран контакт или прв подој во текот на првиот час или првите два часа после раѓањето? Затоа што ако мајката воспостави ран контакт со своето бебе, што би требало по правило да биде така. Значи, би требало без исклучок сите бебиња кои што се здрави, термински, не е така.
Знам, јасно ми е, меѓутоа сакам да кажам дека доколку се воспостави рано тој контакт, так, не би требало да помине еден месец за да мајката и надојде млеко, за да добие млеко. Поддршката која што ќе добие во текот на првите две недели, по излегувањето од родилиште, без разлика дали ќе тоа биде од патронажна служба или ќе биде од матичниот педијатар, кај кој што, да речеме, ќе одберат матичен педијатар за бебето, или ќе биде од некоја организација која што се занимава со таква поддршка. Значи, првите две недели се клучни, затоа што таму каде што има проблем, каде што има потешкоти, и мајката ќе се утеши, ќе се смири малце, меѓутоа и ќе се дадат некои корисни совети во однос на процесот како да се направи. Јас се радувам затоа што сега на клиниката за гинекологија, значи, веќе има разговори или некое, да речеме, размислување во насока да се воспоставува секогаш кога може тој прв контакт, значи да се стимулира доењето, затоа што навистина тоа многу влијае на и на здравјето на бебињата и на мајките, меѓутоа и на психичката состојба. Така да генерално сакам да кажам дека секогаш постои опција за давање на адаптирано млеко. За среќа во денешно време тоа е секогаш достапна опција, значи ние не викаме воопшто не треба да земете туку, тоа е тука, значи во секое време го има. Сега има аптеки кои што работат 24 сати и во кои што има адаптирано млеко. Меѓутоа, да се обидеме да направиме колку што може за доењето да биде успешно, меѓутоа да направиме навреме. Так. Мене ми е жал ако мајката добила таков печаток дека мора или дека е нешто што навистина треба. Факт е дека бенефитите од доењето се многу битни. Факт е дека е најдобрата опција за бебето. Мајчиното млеко е најдобрата опција. Меѓутоа, генерално, секогаш, значи, постои одреден процент на мајки кои што не можат да дојат. Тоа немање млеко најчесто е резултат на ненавремено информирање и ненавремено започнување на процес. Так, имам уште еден гледач на линија, да го вклучиме. О. Добар ден, повелете. Ало. Добар ден, во програма сте. Добар ден. Јас следам вашата емисија и сакам да се надоврзам. Првиот ден кога ме пуштија од болница, бидејќи не бев во можност да го дојам бебето, сестра ми го надои бебето, бидејќи она има бебе. Так. Да. Е, сега сакам да прашам, неколку дена приметувам дека бебето не сака од левата града да повлече млеко. Значи, да. Никако е вознемирено. Има ли нешто што не е во ред, не знам, не го местам добро или нешто има, не знам како да кажам. Така, се случува некогаш бебето да не сака да цица од двете дојки. Така. Така, тоа беше вашето прашање, значи да, што може да биде проблемот и како да се реши. Ви благодарам што се вклучивте во програма. Значи, конкретно за ова, понекогаш позицијата, значи, на бебето, на левата и на десната страна се разликува, односно може да биде позицијата различна и бебето да не му биде толку згодно, односно да има проблем, значи, потешко да ја прифаќа едната града од другата. Често се препорачува да не се менува позицијата, да не се врти бебето, туку само од едната града да се префрли на другата без да се ротира, затоа што понекогаш кога е презадремано бебето, значи кога е, да речеме, во процес на заспивање, оно ако не се многу размрда, може да продолжи да се дои на другата града. Доколку се сврти или се исправи или се размрда, може би потоа да биде повознемирено и потешко да фати. Јас би сакал да кажам дека начинот на кој што функционира доењето е со нели она познато правило на побарувачка и создавање, така да ако на некој начин мајката поретко го става на едната града заради овие причини што ги зборуваме, и ако продолжи тој проблем, всушност на вистина после одреден период краток, може едната града да има помалку млеко од другата. Затоа што колку повеќе се измолзува, односно се вади млекото, бебето цица, толку повеќе ќе надојде ново. Така да мојата препорака во овој случај, значи конкретно за овој пример, е да се обиде мајката без да го врти бебето, туку само да го движи, значи од едната града на другата, со тоа што ќе се стави подпора како перници, кебе или слично, со цел да бебето не се размрдува многу и исто така да не се откажува, односно да го става најпрво на подој, да го става најпрво на таа града која што помалку ја сака. Со тоа ќе се истица целото млеко и би требало да најдоде повеќе и бебето е тогаш погладно и помалку бира. Имаме уште еден гледач, да го вклучиме со прашање. Добар ден. Ало, здраво. Здраво, повелете. Поздрав. Вака, сакам да прашам во врска со измолзено млеко. Така. На кој начин да го чувам? Во фрижидер, во чашки или не знам сега. Зашто треба да тргнам на работа и сега сакам да продолжам со мајчиното млеко, нечем друго млеко да му давам. И затоа сакам да прашам.
колку време може да стои во фрижидер на собна температура. Така, одлично прашање. Ви благодарам што се вклучивте во програма. Пријатно. Пријатно. Интересно прашање. Значи, генерално, мајчиното млеко е поиздржливо, односно повеќе може да стои на собна температура од адаптираното. Тоа е од проста причина што во него има и активни имунолошки материи кои што спречуваат побрзо да растат бактериите во самото млеко. За разлика од адаптираното кое што многу побрзо се расипува и не би требало да се чува. Туку секогаш кога бебето ќе заврши со пиење да се фрли и после 2 часа или 3 часа да се направи ново. Во однос на мајчиното млеко, значи на собна температура може слободно до 4 часа да седи мајчиното млеко, во фрижидер може да седи 24 до 48, бориме за обичен фрижидер, нормален. При затоплување, значи би требало да се затоплува во топла вода, значи целото шишенце да се потопи во топла вода, а не да се грее во некои садови или микробранова воопшто не доаѓа во предвид. И за подолго чување, бидејќи кажа мајката дека ќе оди на работа, тоа значи дека ќе има можности подолго да се чува, во тој случај се замрзнува млекото и може до 6 месеци да седи замрзнато. Токму би се надоврзал сега во однос на разговорот за банките, така, за мајчино млеко. Така, дали се менува нутритивниот состав, имунолошките карактеристики на млекото? Значи, зборуваме сека донираното млеко, бидејќи така, дали тоа се пастеризира? Значи, да. Значи, интересно е што мајките кои ќе се измолзат, тие што се нели во листа за донори, кои ќе се измолзат, го замрзнуваат мајчиното млеко и тоа се собира во замрзната форма. Значи, се собира замрзнато, постојат посебни возила со фрижидери со цел да се запази тој ланец на замрзнување. Потоа кога ќе се собере млекото, има различен пристап според тие стандарди кои што ги спомнавме, значи некаде млекото од една мајка се собира замрзнато и потоа се одмрзнува и се нели се преработува, односно се пастеризира, а може да речеме некои банки и работат според други стандарди каде што може да се собира млекото од тој ден или од два дена и тогаш се собира млекото и се прави еден пул од повеќе различни мајки, меѓутоа доколку тие сите безбедносни процедури се поминати, тогаш воопшто не е тоа проблематично. Потоа тоа млеко всушност се обработува и се разнесува таму каде што е потребно. Интересно е, ќе кажем и за квалитетот во однос на замрзнувањето. Интересно е да се каже дека различни држави во светот или различни болници, институции различно го решиле тоа. Значи некаде транспортот се прави дури и со моторцикл. Тоа е многу интересно. Значи низ градот практично прави круг и го собира млекото и го доставува таму каде што треба. Дури и со велосипед има во некои држави каде што со велосипед се префрла од една до друга болница тоа мајчино млеко. Квалитетот се менува соодветно во однос на обработката, значи некои имунолошки компоненти на вистина се неутрализираат, се губат, меѓутоа има некои кои што остануваат, живите клетки секако се губат кои што ги има во мајчиното млеко, така да генерално има и бенефит и секако докажан бенефит во однос на адаптираното. Јас се надевам дека во Македонија ќе има иницијатива за отворање на банка за мајчино млеко, бидејќи бенефитот би бил навистина голем пред се за предвремено родените бибиња кои што ете нивните мајки не може да ги дојат или пак немаат успешна лактација. Така, темата треба се начне и мислам дека е ок. Има потреба за тоа. Ви благодарам што бевте денеска дел од 0N+ и благодарам што одговоривте на прашања поврзани со оваа тема, но секако и на прашања на мајките кои што имаат некакви проблеми поврзани со доењето. Тука го заокружуваме денешното издание. Се гледаме секој работен ден во рамки на утринската на Телма. Утре имаме исто интересна тема, операција на крајници, да или не. Гледајте не.